Сакам кученце, желка и змеи. Јас сакам топол дом. Купете полиса за домаќинство од Осигурување Македонија и помогнете за реновирање на еден дом во СОС Детско село. Тука сме. Осигурување Македонија, Vienna Insurance Group. Ајде. После две средби против Србија, како е атмосферата, впечатокот од она што беше видено и секако подготвени сме за она што не очекува во Германија? Па, можам да кажам дека се испробавме на овие два натпревари, и на вчерашниот и на денешниот. И имаме јасна цел каде треба да се подобриме, што треба да направиме за тоа што не очекува во Минхен. Мислам дека сите играчи се спремни, знаат што не очекува таму, така да останува уште неколку дена да се подготвиме до првиот натпревар и се надевам дека ќе биде се како што треба. Сите сакавме да зборуваме уште од почеток на подготовките дека е време младите да, односно оние кои што се помлади во репрезентацијата, да го земат товарот, односно да почнат да ги влечат конците во овој тим. Денеска добивте шанса сите да играте од таа генерација. Што може да се кажете, добивте ли можеби, ете, еден мотив плюс, самодоверба повеќе од оваа денешна средба против Србија? Па добро, мотивацијата секогаш е тука на високо ниво, поради тоа што се игра за националниот дрес и ги браниш броите на својата држава. Денеска на овој втор меч со Србија добивме, можам да кажам, сите млади шанса и според мене сите ја искористивме. Ова нека ни биде еден мотив и да очекуваме шанса дека ќе добиеме на тоа првенство и треба да го дадеме максимумот и таму. Имаш играно пред таа публика, односно играш веќе две години таму, знаеш како е, што може да се очекува во однос на атмосферата на трибините во Германија и како ќе биде, ете, во првце во Минхен во првиот круг? Па добро, имаме најави дека ќе има и доста навивачи од Македонија таму, а и македонци што се во Германија, така да знаеме, сите пратиме ракомет дека во Германија е еден спектакл кога се играат утакмици, публиката ужива и мислам дека ќе биде еден голем мотив да се игра на таков мундијал во Германија. Фала ти многу и секако успех на овој шампионат. Разликата е во квалитетот. Сега со нови поволности за корисниците на картичките Верна. Само на бензинските на Макпетрол.